Очигледно вие имате намера уште понатаму да вреѓате, уште повише да вреѓате. Ја не ви препорачувам тоа. Најмалку што можев да го направам, ама нема да го направам, оти тоа го очекувате. Ја нема да барам пауза. Но јавно барам од вашиот координатор и од она што го зборевме на координација и од ова овде више што го кажувате пак, да се искоординирате меѓу себе, за да не дојдете во ситуација работата на оваа комисија да се прекине, оти тоа значи прекинување на многу нешта последователно во собранието, затоа што не можете да одите до бескрај со навредите јавни што ги правите. Ако ви е намерата ние да навлеземе во такви јавни навреди колективни кон Македонците, тоа си грешка. Нема да го направиме ние тоа. Но лично со тебе и према тебе, доколку ќе можеш да ги поднесеш навредите, повели, продолжи со навреди, ама ќе треба да ги издржиш после повратно личните навреди. Јас во оваа прилика нема да навлезем во тоа, а доколку ќе има потреба, ќе ви укажувам кои се тие работи што ќе ве навредат лично, за да ги знаете тие работи. А уште еднаш да ви укажам. Од сега натаму, јас како координатор на пратеничка група, на процедурално немој да ми си ја објаснуваш мојата процедурална укажување, затоа што немате право на тоа. Го кршите деловникот. А кршејќи го деловникот, доведувате во ситуација да не ја водите комисијата како што треба да ја водите и како што не ја водите како што треба да ја водите.